Нека жавиедна лажна вест. Јас. Кога сте ме чуле мене да кажувам лажна вест? Ќе видиш. 10 пати мерам пред да пресечам и да кажам нешто. Се надевам. Ветивме дека Македонија ќе добие датум за почеток на преговори. Го добивме. Јас не кажав ниеднаш лажна вест. Јас. Кога сте ме чуле мене да кажувам лажна вест? Ќе видиш. 10 пати мерам пред да пресечам и да кажам нешто. Се надевам. Да сакаше СДСМ да го промени името, до сега 10 пати ќе го променевме името, бидејќи бевме во два клучни мандати на власт. Јас не кажав ниеднаш лажна вест. Јас. Кога сте ме чуле мене да кажувам лажна вест? 10 пати мерам пред да пресечам и да кажам нешто. Се надевам. Секое четиричлено семејство кое нема никаков приход, државата ќе обезбеди 12.000 денари. Јас не кажав ниеднаш лажна вест. Кажете ги во јавност. Јас. Кога сте ме чуле мене да кажувам лажна вест? 10 пати мерам пред да пресечам и да кажам нешто. Се надевам. Еден од трите главни правци кој што го предвидовме во нашата програма е токму поврзување на Битола со главниот град. Со автопатско решение кое што ќе значи многу за заживување на целиот овој регион, за граѓаните на Битола, меѓутоа пред се и за регионалната економија. Јас не кажав ниеднаш лажна вест. Јавност, јас. Кога сте ме чуле мене да кажувам лажна вест? 10 пати мерам пред да пресечам и да кажам нешто. Бројот на министри во владата на СДСМ нема да надмине повеќе од 20. И ќе гледаме тој број да се намалува. Јас не кажав ниеднаш лажна вест. Јас. Кога сте ме чуле мене да кажувам лажна вест? 10 пати мерам пред да пресечам и да кажам.